На стадионот Билјанин Извори утре ќе се игра можеби клучниот натпревар од втората фудбалска лига помеѓу Охрид и Шкендија Рачиново, две екипи кои атакуваат на врвот на табелата и се борат за пласман во првата лига. Еве сме на тренингот на ГФК Охрид, да ги чуеме импресиите и очекувањата на охридските фудбалери и стручниот штаб пред мечот со Шкендија Рачиново. Па добро, имавме доста густ распоред. Утре не очекува доста тежок противник, квалитетен тим е Рачиново. Но се надевам дека тоа добро ќе се заврши по нас. Шефот добро го изменаџира и со минути овие претходни натпревари, па така и сега сите играчи сме на располагање и свежи. И се надевам дека едноставно овие бодови ќе останат тука во Охрид и ево ќе се заврши така како што треба, така како што планиравме, со победа. Која е предноста на Охрид според тебе, кои се нашите добри страни и што на Рачиново што веројатно ќе се обиде да го направи овде? Па тие ќе играат на тие долги топки. По тоа е познат нивниот тренер. Ние сме поквалитетни во игра, играме на домашен терен, пред домашна публика. Се надевам дека утре ќе имаме и доста поголема поддршка по овие поминати натпревари. И разликата ќе ја направи тоа што имаме доста поквалитетни играчи, имаме и квалитетни измени и се надевам дека во сите 90 минути Охрид ќе доминира. Тој притисок се надевам дека Рачиново нема да го издржи и, како што реков, трите бода се надевам дека ќе останат тука. Овој натпревар може да направи голема разлика во лигата и може да едноставно и да ја реши лигата. Ние сме свесни за тоа, но се подготвуваме исто како за секој друг натпревар, затоа што ние на секој натпревар се спремаме да го дадеме максимумот и да одиме на победа. Така ќе биде и за овој натпревар и мислам дека ќе го добиеме. Што според вас ќе биде клучно на средбата со Шкендија Рачиново и каков е нашиот здравствен билтен, каква е атмосферата во екипата? Енергијата мислам дека е на наша страна, зашто пред два-три дена извојувавме многу битна победа во четвртфиналето на Купот спрема Вардар. Според тоа, енергијата е на наша страна, атмосферата е многу добра, но веќе тоа го оставаме зад себе и сме тотално спремни за овој натпревар. Ги имам на располагање сите играчи и мислам дека квалитетот е на наша страна и дека тоа ќе го искористиме. И порака до публиката, до навивачите? Па мислам дека е редно веќе да ја добиеме таа порака, зашто овие момци, таа поддршка, затоа што овие момци стварно го заслужуваат тоа, овие момци го носат Охрид на тој пат што го имаме ние веќе трасирано, а тоа е влез во Прва лига. Одиме влез, еден, стално влез, излез, влез, излез, странично. Браво, браво, тоа е добро, браво. Браво, браво!